Од денес Водостопанство Брегалница започна со склучување на договори за наводнување за сезоната што следува. Сите земјоделци кои планираат оризните ниви да ги обработуваат и притоа да користат вода од системот, можност да склучат договор имаат помалку од два месеци. Договорите се склучуваат во Водостопанство Брегалница, во нашата подружница во Кочани, од 7 до 3 часот секој работен ден, така да во периодот до 1.3. оваа година заклучно ќе ги склучуваме договорите. Со цел работите да се завршат на време, од Водостопанство Брегалница апелираат земјоделците годинава да бидат ажурни. Апелирам навремено да дојдат сите земјоделци водокорисници да си ги потпишат договорите. Инаку, минатата година само 1000 земјоделци склучија договори за наводнување на нивите, што е енормен пад во споредба со 2016. Тогаш договор за снабдување со вода од хидросистемот Брегалница потпишаа 7000 земјоделци од истокот. Во меѓувреме, освен потпишување на нови договори, во Водостопанство работат и на наплата на старите долгови на земјоделците.